Фудбалската федерација на Македонија и Општина Кочани започна со реализацијата на проектот за реконструкција и модернизација на градскиот стадион Никола Мантов. Целта е да се создаде спортски објект кој ќе ги исполнува меѓународните стандарди за одигрување спортски надпревари од највисок ранг. За да се остари тоа, стадионот ќе добија нови содржини, а постоечките објекти ќе бидат адаптирани и реновирани, со што ќе добијат нов лик и функционалност. Практично од вчера започна допчењето на собствен извор на вода во рамките на стадионот, кој со новата водоводна инсталација ќе обезбеди самостојно наводнување на теренот со водени топови. Покрај тоа ќе се реконструираат двете трибини и ќе се постават уште 2500 седишта. На соодветни места на трибините ќе бидат изградени платформи за телевизиски и новинарски екипи за квалитетно снимање на надпреварите. Во рамките на подтрибинскиот простор целосно ќе се реновираат собликувалните и тоа според стандарди за одигрување на меѓународни надпревари. Покрај тоа ќе се опреми просторија за одржување на пресконференции, а ќе се изврши адаптација на уште една службена просторија со издвојување на посебен простор за составување на службени записници. Тие услови ќе бидат преследени на три нивоа. Првото е подобрување на условите за игра, односно реконструкција на теренот за игра. Негово наводнување може да се види и денес работи машината на компанија Филипов, која работи на бушотина за снабдување и нормално напојување со техничка вода на теренот. Понатаму ќе има други активности кои се однесуваат на безбедност на гледачите, и тоа е подобрување на условите за нагледачите на двете трибини, на источната и на западната. Посебно ми е драго да ги поздравам средствата за јавно информирање, на кои ќе бидат изградени вкупно 6 платформи за сниматели, 3 на источната и 3 на западната трибина, на кои да има подобри услови за снимателите за своето обавување, на својата работа. Понатаму, новинарските кабини да се доведат во една нормална состојба во која новинарите ќе се чувствуваат како луѓе, за да може да ги пренасаат сите настани кои се случуваат на теренот. И третото ниво на подготовките на стадионот е условите кои ќе бидат за службените лица внатре во самиот стадион. Тоа се однесува на фудбалерите, субликувалните, службени простори, прес-сала, сала за состаноци, понатаму сала за коктел, прием на VIP луѓе. Сето тоа ќе биде проследено во соработка со Општина Кочани и Фудбалската федерација на Македонија. Со реализацијата на овој мощно значен проект, Кочани ќе добие спортски објект кој ќе влезе на мапата на стадиони од меѓународен карактер, што ќе значи дека на Никола Мантов ќе може да се играат надпревари во Лигата на шампионите, во машка и женска конкуренција, потоа во Лигата на Европа, како и дуели на репрезентацијата на Македонија. Покрај тоа, со изградбата на ваков капитален спортски стадион се отвораат нови перспективи за кочанскиот фудбал, бидејќи логично е да се очекува некој странски клуб или инвеститор да се заинтересира за создавање клуб со меѓународни амбиции.